да бидам задоволен од играта, она што го обетивме дека ќе играме офанзивно. Момците излегаа храбро, едноставно ги нападнавме 90 минути таму, не им дадовме да играат, али тоа покажа дека младоста малку фали тоа искуство, имавме шанси, не ги искористивме. Сакам да кажам дека момците покажаа дека има квалитет, цело време тоа што го зборам и не случајно дојдовме до ова четврто коло, али ни треба уште многу работа и оваа генерација мислам дека до далеку има да стигне. Им честитам на моите играчи на фантастичната игра и мислам дека достојно се претставивме во оваа Европа лига и пред македонската јавност. Оваа утакмица докажаме дека и во Македонија може да играат фудбал. Мислам дека Работнички оваа година ќе атакува на шампионска титула, затоа што размислувањата на клубот се тие и да пробаме и Лига шампиони како ќе се покажеме. Работнички смени неколку играчи во споредба од, посебно во одбраната, покажа стабилност, пред се физичка сила. Исто така со четворицата офанзивни фудбалери кои што веќе ги запознав на првиот натпревар, ги знаев и кои што се многу опасни ако му оставите простор. Но сепак, ние имаме фудбалери кои што кога противникот ќе му остави простор, кога противникот ќе се подотвори, кои што знаат искусно да ве казнат, и тоа го направивме на овој натпревар. Сепак честитки за Работнички кој што не намачи во оваа фаза, ова беше добар тест и му посакувам се најдобро на почетокот од сезоната.